Самитот на 6 декември е голем интерес за албанците и му зададе фатален удар на проектот Отворен Балкан, изјави лидерот на фракцијата на Демократската партија Сали Бериша за самитот Европска унија Западен Балкан, што седната недела ќе се одржи во Албанија. Бериша најави дека на датумот кога ќе се одржи самитот, ќе се организира протест невиден за Тирана за да им се каже на лидерите на Европа дека Рама не го представува албанскиот народ и е непријател на сите темелни вредности.